Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ не престанува да изненадува, непријатно секако и да збунува очекувано. Кога и да помисли човек дека во опозициската партија ќе имаат малку доблест и совест и ќе премолчат некое актуелно прашање, бидејќи немаат никаков кредибилитет да го дискутираат, тие се појавуваат на протест и држат лекции за ветени проекти кои се во различна фаза на реализација. Згора на се, избираат форма на протест која е суштински спротивна на она за што се залагаат. Среќа што на прсти се бројат колите и на овој и на минатиот протест на ВМРО-ДПМНЕ во Битола, па и загадувањето остана во границите на дозволеното. Им благодариме за тоа, како и за сите проекти за намалување на загадувањето што ги имаа реализирано во минатото. Следниот пат, кога ќе протестираат против загадувањето, барем тоа нека го направат со велосипеди. Општината даде и ќе дава субвенции, како што и државата овозможи во Битола оваа зима да има 2500 оџаци помалку. А ако мерните станици во Битола покажуваат загадување во рамките на дозволеното, како синоќа додека ВМРО-ДПМНЕ протестираше, нека прифатат дека едноставно не можат тие да бидат заштитници на здравата животна средина. Нека ги прашаат Божјите сили за нова инспирација, оти колку и да е модерно да се протестира за воздухот, сепак мора да постои долна граница и за пристојност, и за постојаност во ставовите на една политичка партија.